Јас вечера во вашата телевизија дојдов со порака: политика не ме интересира. Тоа е реченицата, тоа е одговорот кој не уби како нација. На што ќе личи ако сега јас ви одговорам на ова што вие ме прашувате со оваа реченица? Политика не ме интересира. А се што живееме е политика. Смртта, трагедијата на таа госпоѓа со нејзиното детенце е политика. Тоа што ние мислиме дека сме големи фраери, ако политика не не интересира, тоа зошто бараме одговор од политичарите на вакви прашања? Ако политичарите се најдуваме во таква комотна зона, каде што граѓаните не ги интересира ништо од политика и што работиме, тоа зашто да се грижиме ние за животот на таа жена, нејзиното дете, за поведението на нејзиниот сопруг или партнер, не знам што е, или за состојбата во некоја куќа, во некој куќен совет таму. А нас не не интересира политика ниту за многу поголеми теми. Значи, ние, дали во конкретно случај видовме, соседите на семејството пријавувале, интервенирале, не може да се каже ние дека имаме состојба на целосна незаинтересираност, мислите, не, за една целосна деградација на она што значи општествено прифатливо поведение и нешто кое го прифаќаме како такво или го отфрламе како граѓани.